Асфалтот на улицата Бел Камен во Кочан е толку оштетен што создава проблеми во нормалното одвивање на сообраќајот. Создадени се дупки и издигнувања по кои тешко се поминува со автомобил, а забележливи се и траги од гребење на долниот дел од возилата при преминувањето преку нив. Низ распуканиот асфалт протекува и вода, па наместо да се собира во шахтите и сливниците, таа продира во дворовите и подрумите на жителите, а на асфалтот остануваат големи отвори што можат да ги оштетат возилата. Жителите на улицата велат дека состојбата со асфалтот е многу лоша, што можеше да се забележи на лице место, а досега немало посериозни интервенции таа да се подобри. Затоа бараат од локалната самоуправа на Кочани да преземе мерки за реконструкција, а коловозот да се доведе во нормала, со оглед што проблеми имаат подолг период. 3 месеци. Па не можеме николи да искараме, ни да укараме, тоа е веќе страшна работа, децата ни се утепуваат тука. Не знам што да преземеме веќе. Одив у собранието, никој нити поведува ред, нити мисли да дојде. А тоа е правено 86-та година, до лани немаше проблем, а сега еве, една година како е правен, на еден месец беше исправен, вториот месец одма попушти. Освен на почетокот на северниот дел од улицата Бел Камен, односно во близина со крстосницата со регионалниот пат кон Пониква, асфалтот на оваа улица е тешко оштетен и на јужниот дел. Поставениот успорувач на брзината, така наречен лежечки полицаец, практично е без функција, затоа што возилата и без него имаат проблеми да поминат преку издадениот слој од асфалтот. Слични оштетувања се забележуваат на повеќе места на коловозот, иако забележливо е дека на дел од дупките биле правени повремени интервенции за крпење. Улицата Бел Камен е едно од главните сообраќени поврзувања кон рекреативниот центар на Пониква. Незините жители предупредуваат дека фреквентноста на сообраќајот е зголемена, особено во летниот период, што може да придонесе сегашните оштетувања уште повеќе да се зголемат.